15 килограми марихуана биле откриени и запленети од 31-годишниот АЛ од Кочани, поради што полицијата му поднесе кривична пријава. Според официјалните информации, по предходно добиени сознанија, надлежните истражни органи неколку дена интензивно го контролирале и наблюдувале теренот во околината на градскиот базен во Кочани, односно на локација кај напуштена нива. Таму полицијата пронашла ископана дупка, бункер, во кој била скриена марихуаната. Лицето е фатено во моментот кога се обидело да им избега на истражните органи. Во временскиот период, од 1 до 4 март годинава, од страна на полициски службеници, извршена е обсервација на терен и по широката околина, како и на лицата и возилата кои биле во непосредна близина на бункерот. На 4 март, во 13 часот, најправин е забележано патничко моторно возило «Мерцедес», со бугарски национални ознаки, управувано од пријавениот, при што истиот дошол до бункерот, каде биле складирани опојната дрога марихуана, и при обид истиот да ја земе, од страна на полициски службеници, му била издадена наредба да застане, но истиот се дал во бегство. По брзата интервенција на полицијата, пријавениот е фатен и лишен од слобода. Предходно, полицијата добила сознанија дека кон крајот на февруари годинава, осумничениот од непознато лице од Гевгелија купил 16 целофански пакувања со марихуана и истата ја чувал со намера да ја продаде. Според проценките на полицијата, вредноста на дрогата на пазарот на Црно достигнува над 100.000 евра. Поради стореното кривично дело за недозволена трговија со опојни дроги, осумничениот бил приведен, а по предходна постапка од страна на судиот Кочанскиот основен суд, одредена му е мерка притвор од 30 дена.